Во текот на изминатото денонокие се регистрирани четири нови случаи на ковид-19 на територијата на градот Велес, како и двајца оздравени пациенти. Од велешката болница денеска се испишани двајца, а сите останати се во стабилна здравствена состојба и никој нема потреба од кислородна поддршка. Дополнително, една медицинска сестра се наоѓа во изолација. Од почетокот на епидемијата, бројот на ковид диагностицирани пациенти на територијата на нашиот град е 149, а бројот на активни случаи е 29. Од активните случаи, 10 се наоѓаат на инфективното одделение во Општа болница Велес, 14 се на домашно лекување, тројца пациенти се во Градската општа болница „8 септември“ во Скопје и еден е на инфективната клиника во Скопје. Еден од инфицираните исто така се наоѓа во државен карантин, затоа што е утврдено дека е позитивен на коронавирусот на влезот на границата, при што веднаш е упатен кон истиот. Информациите од Здравствен дом Велес се дека според нивните оценки, состојбата е сериозно подобрена во однос на претходниот период и започнале со редовно извршување на другите активности од нивна надлежност, кои што претходно биле прекинати. Локалната власт извести дека ова е така бидејќи постоел голем притисок за издавање лекарски уверенија за полагање на возачки испит, односно имало над 100 барања. До сега се оздравени 110 пациенти. Тивкиот убиец ковид-19 со себе повлече 10 велешани.